Како Пума стана детонатор? Истрагата почна со покер апарати, заврши со доживотни пресуди за обид за убиство. Мистеријата е дали станува збор за наместен случај. Господа Чавков, господа Јанкуловска, господин Мијалков и остала тајфа, па вие сте биле правото злосторничко здружување во оваа држава. Како е возможно да тргнат по паметот на еден човек чиј што профил јасно укажува дека има одредени насилни однесувања, одредени агресии во своето однесување? КОД истражуваше што пред половина деценија беше мотивот за да се организира најголемата полициска акција на македонскиот Див Исток. Некој свесно, намерно ги сместил во затвор. Зошто не е расветлена вистината за детонатор? Гледајте КОД во недела во 19:15 по вестите на Телма.